Од денеска започна првото пријавување од јунскиот рок за упис во учебната 2020-2021 година, според критериуми утврдени во конкурсот на Министерството за образование и наука за запишување на ученици во прва година во јавните средни училишта. Уписот е организиран според насоките од протоколот усвоен од владата по препорака од Комисијата за заштита од заразни болести, кој е проследен до сите училишта. Од Средното општинско училиште Липчо Сантов, директорот Игор Христов истакна дека уписите се одвиваат почитувајќи ги сите протоколи и насоки од Министерството за образование и Министерството за здравство, а слободни места за упис на нови средношколци во училиште има за 272 ученика. Денес, 16 јуни 2020 година, стартуваат уписите во средните училишта во Република Македонија. Средното општинско училиште Љупчо Сантов Кочани ги следи насоките согласно објавениот конкурс од страна на Министерството за образование и наука, како и насоките за здравствена заштита и сите протоколи кои што ни беа како сугестија упатени од страна на надредените структури, односно државни органи. Така да до 12 часот се запишани денеска 30 ученици во гимназиската струка и 23 ученика во економски техничар, односно економско-правна и трговска струка. Очекуваме дека денешниот и утрешниот ден ќе ни донесат пријатни новости, каде што доволен број ќе запишеме ученици со кои што ќе формираме осум паралелки. Само за потсетување на јавноста е тоа што имаме право да упишеме 136 ученика во економски техничар и 136 ученика во гимназиската струка. И во Средното општинско училиште Гошо Викентиев уписите започнаа на време, учениците уредно ги доставуваат сите документи и се одвиваше согласно протоколите за заштита од коронавирусот. Овде има место за 408 ученика распоредени во трите струки. Уписот тече релаксирано, протоколите се запазени и во однос на учениците кои се запишуваат и во однос на ние како вработени овде, членовите на комисијата. Значи, запазено е, се внимава, секој носи маска, се држи растојание, дезинфекциони средства има на влезот на училиштето, така да непречено се одвива запишувањето на ученици. Се пријавени од електрострука 63 ученика, машинска струка девет ученика и сообраќајна струка 23 ученика. Очекуваме дека овој број пропорционално ќе се зголемува и во идниот период. До крајот на денот запишуваме ученици до 19 часот. Исто така продолжува и утрешниот ден. Од 7 часот сабајле до 19 часот е вториот ден на запишување од првиот рок, првиот уписен рок. Според протоколот, документите се поднесуваат по азбучен ред на презимето, а распоредите училиштето ги објавија во петок. Задолжително е носење заштитни маски, растојание од 2 метри, дезинфекција. Училиштата се обврзани да обезбедат редари и ограничен бројот на учениците кои во исто време ќе влезат во училиштето за да поднесат документи. Пријавувањето ќе трае и утре, 17 јуни, во периодот од 7 до 19 часот. Според роковите од конкурсот, второто пријавување и запишување е на 24 и 25 јуни, а третото пријавување ќе биде на 29 јуни.